Голем број верници се собраа да го проследат потопувањето на крстот и осветувањето на водите на Зрновска река во општина Зрновци. Од десетината пријавени, годинава крстот отиде во рацете на 23-годишниот Данијел Ристов од Мородвис, кој вторпат се пријавува за чинот, а до сега еднаш го има фатено во оваа општина. Ова ми е втор пат што се фрлам, втора година кога фатен крстот. Многу среќен, добро се чувствувам со крстот. Здраве, как смет ми извае Господ се. Сите граѓани на општина Зрновци го честитам денешниот голем христијански празник Богоявление Водици и им посакувам бирекетна година исполнете со многу здравје, среќа и радост. На најсреќниот што го фати крстот му посакувам многу здравје, среќа и многу успеси во текот на годината. Од градоначалникот Станков, најсреќниот Ристов доби подароци, а од тамошниот храм Свети Димитри, каде што утрово се одража света литургија, доби Библија и икона на Светиот Јован Крстител. Градоначалникот и парохијскиот свештеник Лазар Куцев му честитаа фаќањето на крстот и му посакаа да го следи благодат и среќа во текот на целата година.